Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Како сте, добар ли сте? При крае вашето самоизолирање, вие сте, за сега, дай Боже, така да остане единствениот граначалник кој што е позитивен на корона. Инаку во изолација беше граначалникот на Велес, Аце Коцес. Да, така е. Значи, пред целата јавност можам да кажам дека сум супер, осекам се супер. Јас, мојата сопруга, моите родители, моите деца пред три дена направија тест. Девојката на син ми исто направи тест, кој исклучи негативни. Тестовите се негативни. Немаме никакви проблеми, немаме никакви симптоми, ништо немаме. Се осекаме у добро здравствена состојба, али мораме да ги почитуваме наредбите на Министерството за здравство и дома сме самоизолирани. Откако на децата излегува резултатите пред два дена дека се негативни, они се посебно у стан укочени си живеат тамо. Ние со сопругата на еден спрат, татко и мајка ми доле на друг спрат. Само да ве прашам, колку време помина од контактот со фризерот, кој што почина бол да го прости? 23-ти сум бил првиот контакт са Бајле у 10 саат, што до сега, значи 20-ти ден, 21-ви ден ми утре, како сум дома. Откако разбрав дека Берберинот е позитивен на коронавирус, јас одма се изолирав дома и моето семејство, мојата фамилија и сме у самоизолација. По направениот први тест во Систина, кој беше негативен, а во исто време имавме закажено и тест у Филип II, после три дена, отидовме и кажа позитивен тестот. И дадов на обштината, значи сите што се, да седат дома у самоизолација, од кој излегува више еден тест на мој вработен во општината, Жарко Спасов, кој са Бали го доби тестот, исто е негативен. До сега немаме ништо, пошто јас додека разбрав дека Берберинот е позитивен, јас бев на работа, значи бев во општина на работа. Али немав контакти со многу луѓе, и покрај тоа што сум имал контакти со некои мои блиски, сите се известени, сите се у самоизолација и сум среќен и сум задоволен што никој нема никакви симптоми од тие луѓе што се биле со мене у контакт. Прво, моите две деца кои седеа дома 10 дена со мене у иста куќа седеме, заедно си седевме, децата излегува негативни. Само ве прашам, кој е вашиот совет? Вие немате никакви симптоми. Ако сте немале контакт, нема да ве тестира никој, ме разбирате? Значи, тоа сега е дебата, алгоритмите дали се строги? Јас признавам, значи, ако немаше Берберино, ако не излезеше позитивен, значи, од човечки аспект, пошто сум бил тамо на 23-ти, јас сум бил прв, после мене са биле многу други луѓе, и сега ние не можеме да осудеме некој, дали Берберинот, Бог да го прости, значи, он си почина човекот, дали и од тоа или не, значи, не можам јас да кажам дека јас сум бил и сум фатил коронавирус од Берберинот. Тоа не можам да го кажам и не смеам да го кажам, али 23-ти сум бил во 10 часот са Бајле, точно и часот го знам, и ако не беше позитивен, значи, Берберинот, јас не мало да одам ни на тестирање. Че вие сте тие асимптоматски случаеви, кои ако не сте знаеле, а такви сигурно има доста, така да мора да се менува концепцијата, дали да се шири, макар што вела дека најголем број на тестирани имаме во регионот, треба да се менува и алгоритмот. Вие немате никакви симптоми, никој нема да ве тестира. Јас тврдам пред цела јавност и пред вашето радио, канал 77, значи од 23-ти, како сум го имал контакт, значи дневно, по 3 пати, 4 пати мерам температура. Од 36 со 3 температура немам покачено. Немам кашлица, немам ништо. Значи, ништо најнормално. Јас си шетам по двор тука, си одам дома, значи, немам никакви проблеми. Да. Нити ја, нити мојата сопруга на почеток која имаше температура, тоа е точно, пошто она лани беше во болница, сопругата моја, имаше малку бронкопневмонија, истиот период од лани, а она имаше 2-3 дена, се напи некој антибиотик,
и више 15 дена жена ми е дома, значи нема температура, нема ништо. А, јас ви посакувам што побрзо излегување од самоизолацијата. Никој од тие кои што ги споменавте во општината да не биде позитивен, од тие со кои што сте имале средби. Значи, у постојан контакт сум со моите вработени во општината, тоа се 19 лица, секој дневно имаме контакт со нив, значи нити еден нема никакви симптоми и првиот тест, што е добро, излезе денеска, Сабајлево, вработен во општината, е негативен, имат и другите за сигурност, имат закажено сите тестови, кои ќе одат ке прават тестови, ама по контактите што ги правам секој дневно со моите вработени, пошто ние мораме да функционираме во овие полициски часови, моите вработени функционираат од дома, исто јас од дома правиме редовно дезинфекција во општината. Вчера, благодарение со помош на општина Карбинци, градоначалникот Јордан Насев, ни пуштија машини, средства и направивме дезинфекција во цела општина, во сите населени места. Моите вработени комуницираат од дома со сите. Ако има некој проблем, значи за кои продавници, за време на полицијскиот час и за време тридневниот времен карантин, значи сите документи потребни се обезбедени за луѓето кои треба да доставуваат храна у нашето населено место и ние немаме никаков застој и си продолжуваме со работа. И сум пресреќен што јас, мојата фамилија и луѓето околу мене, што се биле у контакт, што нема никој никакви симптоми, нема ништо. И на сите и посакувам. На сите и посакувам побрзо оздравување. Драго ми е што председателот на СДСМ, господинот Зоран Заев, е негативен. Исто така и господинот Мицковски е негативен. Дај Боже да е све уред, да се сите живи и здрави и дај Боже да го надминеме овој проблем што ни се дешава у Република Северна Македонија. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.